Почитувани ученици од седмо одделение, јас сум Иле Мишевски, наставник по физичко и здравствено образование во Основното училиште „Страшо Пинџур“, село Малокоњари, од општина Прилеп. Денес, како наставна содржина, ќе ни биде да се запознаеме со техниката на штафетно трчање. Штафетното трчање се доста интересни и возбудливи дисциплини, не само за натпреварувачите, туку и за сите оние кои што гледаат и навиваат. Штафетното трчање е дисциплина која што се изведува групно. Основна цел на штафетното трчање е да се предае, прими штафетната палка во одреден простор, а просторот за примање и предавање изнесува околу 20 метри. Предавањето и примањето на палката се извршуваат со извикот „Хоп“. Тој извик го изговара предавачот, кога ќе е во зоната на предавање на палката, односно на дофат на оддалеченост од примачот. При предавањето, дланката на примачот е свртена наназад кон предавачот. Со благ удар, предавачот ја сместува палката во дланката на примачот помеѓу палецот и другите прсти. Штафетната палка се држи на предниот крај. Резултатот од штафетното трчање директно зависи од ангажираноста на сите четири натпреварувачи. Штафетната палка има цилиндричен облик, со должина од 30 сантиметри, обем од 12 до 13 сантиметри и тежина околу 50 грама и е обоена во забележителна боја. На сликите е представена една штафетна палка, имате можност да видите како изгледа. Кои се штафетните дисциплини? Тие се поделени на 4 пати по 100 метри, 4 пати по 200 метри и 4 пати по 400 метри. Основните правила на штафетното трчање. При стартот на штафетните трки важат истите правила и команди кои што се применуваат за нискиот старт, со тоа што палката може да ја допира и преминува стартната линија, додека палецот и показалецот не смеат да допираат стартната линија. Промената на штафетната палка се врши во зоната од 20 метри каде е обележана на патеката. Ако палката биде примена пред зоната или после зоната за примопредавање, натпреварувачите ќе бидат дисквалификувани. Ако на тркачот му испадне палката од рацете, треба сам да ја земе и притоа да не им смета на другите натпреварувачи. Почитувани ученици, тоа се беше денешниот час за техниката на штафетното трчање. Благодарам на вниманието, се надевам дека ќе се слушнеме и видиме на следниот час. Довидување.